Но, од друга страна, се прашувам дали СДС после 30 години успеа да ги развие демократските механизми кои ќе овозможат различните мислења да бидат ставени во една продуктивна ситуација со цел да се дојде до квалитетни решенија. И во таа смисла, бидејќи во овој наплив на критики се чувствува една фрустрација на тие луѓе како да се отфрлени од партијата или дека не и припаѓаат, или дека не знам, просто не се наоѓаат во тој базен. Па некои од тие веројатно помислувале или се замислувале на некаква позиција, да речеме. Сеја јас градам предпоставки, не мора да е тоа точно. Некои од тие луѓе мислеле дека треба да се тука некакви кардинали во папството. Некои од тие луѓе можда немаат никаква попаметна работа, па се занимаваат со политика, нели? И во крајна линија треба поединечните случаи да се гледат. Јас се разбира, одбивам така да ги гледам. Социјалдемократите иначе функционираат како партии со многу крила во себе, со многу идеи во себе, различни идеи и различни пристапи. Тоа кај нас, за жал, во оваа социјалдемократска партија, малку е извитоперено на тој начин што демонстрирањето на поинакво мислење фактички ние го гледаме на најлошите места. Тоа најмногу добро се гледа таму каде што кадри на партијата се добрале до државни функции или функции во јавни државни предпријатија и каде што однесувањето не е баш како што треба нивното, нити пак е компетентно. Или пак, од друга страна, наши другари од партијата си дозволуваат разни неподоштини, како се вели тоа, бахатости, недолично однесување во јавноста, кафанчење. Не би се занимало, како што реков ти вие, со поединечни случаи кои како настапил. Повеќе ме интересира, како што реков, механизмите демократски во партијата, колку после 30 години да успеа да ги изгради за да ги амортизира сите индивидуални слабости, што се, впрочем, многу својствени на секој еден. Видете, таму има формално членство на над 80.000. То се 80.000 биографии, судбини, така, потреби, образовно ниво, социјално ниво и така натаму. Секој од нив има некаков концепт и кој што се обидува да го вгради во концептот на она што е програма, статут и други документи партиски. Дека тие тоа различно го толкуваат или различно го интерпретираат, различно го практицираат, тоа е нешто на кое што мораме да бидеме спремни и со многу работи од тие едноставно да ги трпиме така како што се. Некои работи се разбира не се трпат, но во принцип јас не мислам дека во таа партија нема демократски механизми. Секој е фактички повикан, иако вие се разбира, ова се не сум јас тука ни адвокат на механизмите партиски. Прашањето на узурпирање на поедени точки, мислам на општински организации, на местни организации, па дури и на републичко ниво, на узурпирање, создавање на врхушки, е нешто кое што како закана, како опасност, секогаш постои и некаде и се случува токму така како што зборуваме. Значи, да се конституират врхушки и да ја узурпираат партијата, во нивни собствени цели, не мора да се лукративни.